И добро вечер, драги гледачи, добро дојдовте од деветата епизода во мојот подкаст. Денес ќе го гледате еден од првите јутубери со кој јас се запознав на времето. Многу добар човек, многу добар другар, Иван Ајнштајн, драги гледачи. Видете шо муабет си направиме за све околу јутубот и сите детали може... И добро вечер, драги гледачи, добро дојдовте у деветата епизода од мојот подкаст. Се надевам дека претходните, не се надевам, него знам дека ви се свиѓале и гостите и све, така да денес имаме многу интересен гостин. Не знам како да го најавам, како јутубер ќе го најавам, како еден од оддамна јутуберите што постојат, устари со првата сцена на Македонија, јутуб Македонија. Иван Ајнштајн, драги гледачи, мислам дека сите го знаете. Добро дојде, Иван Ајнштајн. Добре дојдов. Мило ми е што ја прифати поканата. Да, бе. Понудата? Лабаво, понудата важи. Понудата важи, да. Кажи ми, ајде сега на почеток прво да те прашам. Како си, шо преј, шо има ново, дали лесно си добар? Лесно те најдов, да брат, одма те најдов. Да, тоа ми е исто првото прашање, како ме најде. Лесно брат, за тоа шо на времето беше форчинет шо доаѓав навака, па после ман форчинет шо доаѓав навака, али у принцип знам кој е мало. Да, да од кај знаеш? Па добро е кој имаш си... бивши од секаде, тоа сам да кажам. Добро, ова киќе да не ти замери. Не, брат. Не, ова, тоа било дамна, сигурен сум, така. А мислиш дека меѓу бракот тука сум имал некој успот, па сум раскинал? Не, не, не така, не. Што ми замери, брат? Тоа било дамна. Што мислиш, ке ме сакаш, бев невин? Да, реал. Мислам пичка, не, реално се избориме. Кажи ми, шо преиш периодов, дали си добар? Гледам дека доста работиш. Правиш све нови некои ствари, цело време сум изненаден од тебе. Кажи ми шо е онака најново на шо работиш. Прво ќе почнеме вака, па после ќе те вратам од десното малце. Така може бе? Десното пинг-понг ќе си играме. Може, топ, као да ме биде водиш интересно, така. Да биде. Ти се качив на ролер костерот. Да, да. брат, моментално не знам кај ми е гладата. Мислам, оно не дека сум хаотичен, баш ми е мило шо има многу работа. Мислам, сам си ја створив. Да, нормално. Ми е шо тоа, па шо ако не си ја створам таа работа, ме разбираш како уметност. Која работиш уметност, мора ти да сакаш ти да работиш. Да, да. Ти да се натераш сам, нема кој да те натера да ти биде шеф. И не знам едноставно, затоа што стално сум бил лабав на таа тема, не сум се форсирал толку да... Леле, јас мора сега тука од ова да преживувам, ме разбираш како... Ке најдам пари, ке преживеам, ке заработам на било како. Да, бе, се наоѓаат пари да ти, така да. Сори, спуштам се на подкаст. Нема гајле, на подкаст. Ме разбираш како, не сум се форсирал да направам нешто за... Не, сум немал никаков притисок. Сум правил само која сум сакал да правам. Ама тоа ме ставило у некоја комфорт зона да не правам толку колку што екшели сакам. Сваѓаш како кога не станува толку интересно, тогаш треба да продолжиш. Тоа е. Добро, тешко е да излезеш од комфорт зоната. Знаеш, ја влегов у некоја комфорт зона и цело време едно исто и ти одговара и ново е тешко. Тега, лабо ти. А мислам дека треба да се направат некои промени. Да ти биде малце поинтересно, зашо вака се досадува после некое време. А не после некое време, оно, јас сум ја ословувал комфорт зоната како лоша, али не знам, сега ќе размислам, може би е добро некој период да ја имаш за да видиш како е, за да не ти биде умисла. Разреш као, да, вие некат уживат, па као, уживај и ти некат, као, дај си го тоа време, види, ако ти одговара, боиш ако си цело време среќен кој рече за сите вицови да. За Црногорци, разбираш како не, да, не, не, да. Ја ништо работам лабо. Супер ми се среќни со тоа, мислам не се сврна Црногорци за такви тоа. Ме разбираш. Да, да. Така да кој е среќен, кој ме убав животот, така окей, мене сфатив дека не ми е за тоа што работите што ме прават среќен се работи на кој што треба да работам, а не работи на кој што треба да уживам. Нормално. И тоа станав, почнав да работам у задње време многу проекти како цело време ми се редат, ме разбираш како за тоа што... Сами по себе или ти си ги... Валјда сум ги манифестирал за тоа што стварно сум ги посакувал. Свејаш како најверојатно во моментот кога не сум ги правил, не сум ги посакувал доволно. Да, јасно. Тоа е тоа. За тоа што у принцип цело слободно време, го трошиш на тоа што сакаш да го трошиш. Да, нормално. А дали е тешко да излезеш од комфорт зоната? За тебе мислам. Ја знам за мене дека е многу тешко, него чисто те прашам. За мене, па мене да, не ми беше многу тешко. Као стварно тоа не беше мал период. А што па да, комфорт зона. Се навикнуваш на работите. Да, бе, да, лабаво ти е, разбираш. Лабаво ти е скрос. И тоа, да, работам
се уште работам на уште проекти. Усвари вчера се релисна последниот на кој што тековно работев, али... Ке стигнем и до тоа, да, ќе те парашам. Ништо, извадив два спота, така, извадив една фотосесија. Очекам брзо време. Една фотосесија, да, брзо време, сега месец-два, све се толку дешава, све се брзо. Дешава. Да, минатата епа, година извадив албум и уште два спота. Ај сега да те навратам малце, пошо е... Гледаме кај си, до кај си стигнал, шо си направил. Да те вратам скрос наназад. Кој беше Иван Бошковски на времето? Пред да дојде Иван Ајнштајн, ќе ми кажеш и тоа свет тековно. Пред да дојде Иван Ајнштајн? Да. Беше само Ајнштајн. Не, пред да дојде само Ајнштајн, беше Иван Бошковски. Да, е, тоа ме интересира, детството ме интересира. Кај си растен, кај си живел, шо си правил, кај си учел. Јас сум чаерско дете. Ти си од Чаир? Да, да, устари од Чаир си. Мислам, да, Чаир. Тоа е Бутал 2 легално, ага. Али кога ќе кажаме некој Бутал 2, никој не го слуша тоа двојката, сите го слушаат Бутал, Бутал, да, и ме замислуваат таму натака некој гробишта, да ме разбираш, како да, тоа е да, многу далеко, а Чаир ми беше тука, како она, знакот кај што беше комуна Бутелит, да, да, како да, ми ја делеше куќата на, у едната, у детска ако влезев ќе бев у Бутал, у спална ќе бев у Чаир, да. Така за тоа кажам Чаир, затоа што таму беше околината. Да, кога шо израснав. Кај да, си, кај си учел, шо си правил? Кај си завршил прво основно? Ја тука Карши улица имав едно основно, одно, пана само се претрчувал да, си. Да, да, так, улички искачам основно, топ, и лаво. Од и... прво одделение, само школа, бегав од забавиште, кај ќе бегам дома. Као ученик беше? Одличен, 5-0-0, да, до крај, до... Мирен беше или мирен имаше? Бев, мирен бев, ме фатија некој будали негде на кај 5-6, почнав се тепам, ама не се тепав, ја никад не се закачав, туку само некев да ме закачаат и кога ме закачаа се нервирав и мораше да вратиш, и се тепав, да, значи тоа се тепав онака пичкарски женски брат. Мислам дека најверојатно еве сега ова го реализнам, ме закачале за да се тепам со нив пичкарски за да се смеа, значи ја тренирав карате, ја бев каратист, ама кога се тепав, хубев коса, ризав, ногти, ринев, такви работи, да. Она, Класиката, да. Да, и као сватив дека јас сум човекот што сите се тепа, као не? Да, ама добро, тоа било на времето, така. Тоа што си тренирал и карате? Да, ама нема врска, стварно бев мирно дете цело време, сите ме знаја, као не бев она нрди нрд, као си учев, си ги собирав петките или се дружев? Само не се тепа. Друже, љубев си бил. А уште, мислам, првиот спорт ти бил карате или си почнал нешто, си имал баскет, нешто, футбол, такви не, сфери? Не, само тоа тренирав, ама тренирав колку 6 години нешто, така црн пояс имам карате. Жити се, знаеш сега да се тепаш, мислам така. Па, види, има, некој... каратето ти е поделено, мислам поделено, отприлика тоа што се тренира е кати и кумите. Кати се тие што се. А, да, што се врта. А, кумите ти е борба, ти на спаринг. Јасно. И јас неќев многу кумите, пошто неќев да се тепам. Да, не си сакал, не си бил тав човек. Кати за тоа што беа поише, тоа е како борба со замислен противник. Аха. И како ја изведуваш катата, ти удираш тука ударци и блокови едно друго, како демек, доколку бите напаѓале од 10 страни души, да, и дегнаат джетли филмови, како да се одбраниш, нели, така ги измисле катите, ама катите повеќе ја ги доживав како уметност и уствари од тука ја сфатив дека тоа е тоа што сакам да го правам во животот. Уметност, како на било каков начин. И заради тоа си ги почнав катите, ама at some point, да, ме фати пубертет. И кога те фати пубертет, мислам, кај продужи средно? Средно завршив у Моша, зашто ми беше најблиско. Значи, све било близко те, а ти... Да, мислам, основното нормално, сите мање више име близко, а средното си го одбрав да ми биде близко, значи Моша беше... Важеше за не толку хај клес школа, ме разбираш, јас сум 5-0-0 дете, шо Моша ке идам ли таму кај, да, кај тие со кецови да дијам шо треба да се запишува, ме разбираш. Ама ја немав такви предрасуди. Мислам, луѓе што ме убедува да не се запишувам таму, има такви предрасуди, ја немав такви предрасуди, јас само си барав која школа ми е најблиску за тоа што сакам да си земам што е можно повише време за спијање. Па да, бе, да, да. И... Да, таму се запишав, таму се завршив. А правен, економски шо беше? Економски смер. Ама немаш врска ништо со економскиот смер сега моментално, така? Па, дури, можам да кажам дека ич не сакам пари, брат, као сакам да не постојат. Да, да не постојат, па јаре. Сум се терал, само онака, сум се терал да ги сакам парите за да можам да ги заработам.
Али јас мислам дека длабоко во душата мразам пари, сакам да не постојат пари, да, монетарен систем, ништо да не постои. Мада они го контролираат светот и тоа ми е едно парче хартија, све еш го контролира цел свет. Али, али у нашиот лайфспен мислам дека нема да дочекаме да нема пари, така нема, ако шанс, не се натерам да ги сакам и да функционирам со пари, да како што треба функционирам. Дури по-бетер и бетер ќе стане, да ти да кажам така. Да. А добро, кажи ми, после на факултет продужи негде или? После факултет од економски смер, брат, се запишав на Финки. Леле, драма. И ми беше многу јако, пукав деветки, десетки, освен програмирање, што не ги сакав како програмирање. Аха, значи тоа не си сакав. Не ги сакав сите предмети, ама ме мрзеше ги вежбам. Да, да, си барат. Захтеваше многу вежбање. А другите, шо беа, пак ти кажам, тие шо беа како по-креативните предмети, као веб дизайн, као нешто фотошоп, шо имаше такви ствари. Тоа ти беа лесни, интересни. Да? Интересни. А други беше требаше да седнам и да вежбам и да решавам задачи цело време. Најверојатно некои луѓе имаше многу јад креативност во програмирање. Да, што си сака да. И сфатив дека не сакам да го направам тој компромис за тоа што кој што кажав преска, ако сум сакал вистина ќе сум продолжил. Да, не продолжив, значи, тоа end of story. Не те терало и тој. И тука ја направив најголемата грешка во мојот живот, што откако се отпишав од Финки, јас се запишав брат на нов факултет. На друг што факултет беше најверојатно за тоа што сум бил во некој bad state of mind, кај што не сум бил сигурен што сакам да правам со животот. И се запишав, знаеш, она, и начинот на кој што си воспитуван, да, те терат од дома, ајде сите сме ние тука академски граѓани, сестра ти магистар курва. Да, да. Као, ајде заврши ти факултет, као паметен, си ми као ме гледа дека сум паметен, дека не разбираш. И добро, ајде ке се запишам, викам ке се запишаме нешто лесно, викам топ, моша ми помина сепак лесно. Аха. Ти текна. Мислам, јас си го направив да ми биде лесно, она, го исцедив највише што можев, шемата скрос му ме влегло. Ви викам, ајде ке се запишаме некој лесен факултет, кој е лесен факултет? Економски. Гоце Делчев, угата. Дисперзирани студии, да, тоа шо бизнес логистика се запишав. И то пробував ти текна да си го направам да ми биде интересно, ама ја не сум таа тип што учи така. Мислам, стварно ги пуцав цело време од година за година, си го искористив факултетот да отидам у Германија на пракса, нешто шетнав. Искористив да земам work and travel виза за да отидам у Америка. И кога се вратив, сфатив дека факултетот ми дал се што може да ми даја, пошто факултетот не ми се свиеше на мене, да неам ништо јас против факултетот. Као супер, и професори сите ме сакаа, као ме молеа, на мајка ми се јавувала. Нека дојде. Те молам, Иван Шопри, ајде уште малце испити има, нека дојде, нека заврши. Јас фаќам дека тоа е сега, јас се, пошто имам многу деца околу мене, деца. Ја викам деца, пошто се помали од мене, како кога доаѓаат на тие 18-19 години, сите ги советувам, не иди на факултет. Или да размислат малце, може и да си земат и пауза, да размислат баш што сакат, не само... Или да една година пауза, поработи нешто рандом или било пошто... што. Без везе, не можеш да мислиш ти на тие години и сакам ова, свеш, може после ќе сакаш астронаут да бидеш, свеш. Така да, да, држи го, да го завршили. А не, не го заврши. Не го заврши, не значи исто, ми се светилства, да? Исто и мене, да ти кажам, да, на земјоделски ми се. Така? Треба да ако си ги земам. Нека седат, барам на сигурно, се знам кај се. Кажи ми, добро, кога дојде после прекарот, шо ја кажа Шајнштајн, па Иван Ајнштајн, па како или како? Пред. Пред дојде? Да, значи у меѓу време се се дешало. Да, ај... да, шо мислиш ти, јас студирам и ништо друго не ми се деша кој живота, тоа не, е ба, Иван Учи. Кажи ми све како почна, у ствари, тоа ме интересира целата прича. По принцип да ги немало овие работи, може да ја сум го завршил и факултетот. Да, реално, реално. Ово биле ствари дека шо ме дистрактнале, али ме дистрактнале по шо сум ги сакал. Од и... кај идејата, кој ти бил идол на почетокот, зашо си почнал, кој те мотивирал, тоа ме интересира. Пошто ние се знаеме оддамна, ќе кажем и тоа, кај се знаеме. Да, не, стварно, тоа ми е вратко од црна дупка во живота, да кажам. Зашо бе црна дупка, многу беше добро. Кога се подсетам, све ми текнува. А, све ти текнува. Ама вака да ми кажеш, као раскажи ми све, мислам дека ќе го прескокнам тој дел, не знам. Да, нема да бе. Еве, јас сум тука да те подсетам. Фала што си тука. Као почна е све, со Иван Најнштајн. Као почна, ја почна... Прво со надимакот. Као вака, слушай се, не сум на димагот. Јас, општо, раскажи. Спрвен ке ти кажам, као почне, као засакав рап музика. Пошто Ептен, ја од почеток, кога ми кажа од почеток е така, текна на таа прича. Прво јам слушна, братучет ми пушти една песна, беше фристайлер. Рака мака фот. Ја знам. Ме пушти фристайлер, после ми ја пушти The Real Slim Shady.
И Eminem. Да, Eminem, класика, и мене много беше тоа интересно, али пак нишо не, мислам, не нишо, ама много мал се разбира в англиски, тоа школко има беше 6 години. Да, така. Добро, баш ке Eminem на слинг пишо, така, да, малце абсолютно. Е по-тешко. Рака мака фо, ме разбираш, да. Не ми било битно дека е рак до микрофон. И после вземавме другарка на сестра ми се пресели от Чешка и имаше стар компютер и го шитна. За 500 марки Pentium 2 пичку матер. Тоа беше компютер на времето. И файловите кои што беа внатре остана од брати што бил слушател на рап. Ага, значи све рап. Прво, нели она поред наредени, прво беше на Ц, Чиста околина. Чиста околина, старошколски херои. Ја пуштаме со сестра ми песна и почиња. Дора пизда чега 23-ка. Тоа не е old school, не знам така да кажам. И као, кој курс сакате сите вие? Ја тука коплин, сестра ми малце поголемка и го слуша тоа и се паничи тука, гаси, не дегна, као, не, брат ми да слушаш глупости. А у првиот момент кога сестра ми се замина, јас ја пуштив песната и слушав, таму беше цел албум на Саф, Сафизам, све имаше таму свашта. Да, најдобро. И толку, јас се заљубив у рап, Врчак сум го слушал, не дегна, као, малце подпораснав, као, нага, на времето Врчак беше. И тоа почнав да пишувам текстови уште на 9 години. Значи се памтам првиот текст што го напишав. Кажи го е тука да го слушаме, да го знаеш. Да ми текне како починеше. Една минута. Не, ако нема врска ако. Бујам на некои драйвови на свашта, ако си треба како. А тоа ти е прв текст што си го напишал ти лично, ама излегол некату етер или не? Ти Ла, не стигна. Нема врска. Ќе го пишеме доле у description. Али сам да кажам, мало ми било тоа интересно. А после Ајнштајн, ја тоа Ајнштајн брат го добив, доа многу пути го имам раскажано, али ја не сум го слушнал, Е па у основно нели ти кажав како бев дете што учеше, ама не бев нрди. И сега на сите што имавме петки, за тие што нема петки, тие беа нрди. Така да нема, као има црно-бело, брат, нема тука... Или си, или да. Не си. И на сите ни дадаа такви као на димаци и на учници. Мене беше Ајнштајн. Ти бе, Ајнштајн, ти се падна? Повигат, па, ја така памтам. Да. И? И други ве се љутеа. Не, не ме викај така, зашо ме викаш, пошто као навредливо им беше, затоа што тоа беше да, бе. Синоним за бубалица, ме разбираш. Да. И ја не се љутев, мене добро, Ајнштајн, што кул. И супер. И си го задржав, пошто на кантер така се подпишувам. Ајнштајн. Ме запознава луѓе нови, почиња као, ја се представувам Иван, ама почиња Ајнштајн да ме викаат, да, така се памти Ајнштајн. И почнав да правам као легит. Песни. Ја, види, скокнав едно делче кај што тука негде 12-13, 14-15, так, до 13 години, со братучет ми Даки се снимавме со телефончиња што ги имавме, него се такви безвезе камери, со камери, имавме такви како да, со VGA камери со свашта. И снимавме цело време клипчиња, така да уште тогаш ми е она како да интересно ми било да снимам нешто, клипчиња, влогови, свашта да се снимам цело време. А почнав легит музика, мислам тие не ми се сега да извадени, почнав легит музика да правам и да вадам негде на 14, така нешто. Бев со Јоцифер у една група. Не знам, добро, го знам Јоцифер, да, го знам. После отидов на Вембли, таму се запознав со Скопје Крю. Цела Вембли екипа такви беа, као много масовно друштво, масовна екипа. Претежно се од Кисела вода. Аха, јас. Најголем дел од дечките, али има од сег да имаше од Карпошо, да, Аеродром, Тракер беше, да, од Ново Лисиче. Тегнага, али тука, ка, се, тука, се дружевме сите на едно место, бевме голема екипа и уствари цела школа што ми е сите, она, све, тие били луѓето што ми влијале на, да, на музиката, највеќе затоа што претежно тоа правевме. Значи рапери биле сите, да, уствари, да, принципа. Добро, не е лошо тоа, така, на добар пат си отишол. Да, тука се заебав највише у принцип, така да тоа ми е, да речам, нај... Со музика да продолжиш? Да, тука се заебав. Добро, тоа не е заебување, не дали? Не заебување, така у позитивна смисла. А, добро, а после нели стануваш и јутубер? Као се деси тоа? Тоа, брат, значи затоа што од увек сум сакал и да снимам клипчиња. Сега тоа снимање клипчиња мене ми еволуираше, значи негде ја 2013-та беше или 14-та? Не, многу битно. Добре. Ја отворам Twitter акаунт. Ага. И зашо отворив Twitter акаунт? Затоа што имав многу као джокс у мене, што цело време ги кажував вака приватно. Да, ми сакаш. Ги пишував некад на Facebook статуси, ама малце ме сметаа за
Да, в Муавет едно време читам, имаше еден тренд, не знам дали го памтиш, сите купуваат леп само Лео Меси. А, да, дигна, да, тоа ми текна, тренд, да, такви правен. И сега читам на Фейсбук, ја такви многу. Викам, ова не се овие луѓе, викам, вие се од некоје друго место и пробам да дознам од кај се и дознам некои ствари. На Твитер има многу такви луѓе кои што ги пишуваат, што се креативни, такви духовите луѓе, што ги прават тие форици. И јас тука си отворив Твитер акаунт и си ги напишав сите фори што ги имам. Да, таму. И се заразив со Твитер. И сега глупо ќе звучи, ама таму кај да станав познат. Као сфатив некои алгоритми, фатив некои шеми влегов, со луѓе се запознав и све. И ствари ја првично таму луѓе ме дознаа кој е Иван Ајнштајн. Као затоа што пред тоа ме знаеа нешто како Ајнштајн, нешто од СКЦ, од Скопје Кру. Сум настапувал, сум имал топ настапи, екшели, мислам, не дека... Да, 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 нормално. Слушен, мислам, стварно ми беше топ период, али сам да кажам како она по... широк народ да ме дознае како не само у рап групи, у рап заедници. Значи ти си се пробил на Твитер, бе. Kinda, да, тоа ми беа првите пробивања. Ја немав Инстаграм уопште. Има Фейсбук и Твитер. Да. И као, не ќе дотворам Инстаграм затоа што Инстаграмот тогаш беше много... Пошо, свеќеш, Твитер отворив заради трендот на фори, затоа што сага фори. А Инстаграм не отворав, пошто трендот беше сликање храни. Слики, да. Такви работи. Че, да те прекинам сега, да, масе, за те прашам нешто сагам. Дали мислиш, дали го дели мислото, мислење дека Твитер порано беше добар, зашто имаше добар хумор, а се е све исполитизирано тамо и дека многу ботови такви за политика што стават, што шират само хейт и омраза. Дали мислиш, дали го дели мислото, мислење или е, јас сум грешка? Тоа е трендот, брат, сега од мене ти е многу нерелевантно да го чуеш ова, затоа што ја не следам социјални мрежи уопште, сега ја само објавувам на социјални мрежи, сум скроз детоксикейред, као влагам, постирам, се гасам. Тоа е, мора, мислам, да, не колко е to keep in touch, као отварам, нели, пораки враќам, тоа е тоа, мислам, безчувствително малце звучи, ама повеќе го доживам као работа, мислам, не дека I'm not having fun додека враќам на пораки и комуницирам со луѓе, пошто не ми е све само за работа да ја да отварам DM, сме ја не сме што така много професионален биде, да. Профил. Ама тоа е, влагам, си поседувам малце као враќам на луѓе, ха-ха-ха, хи-хи-хи, селфи, ме курам, да, толку и... гасам, утре нареден пат отварам. Јасно, јасно. И со Твитер ми е исто, као отварам, пишувам твит, пост, гасам. И се газиш, да. Да, така да, сум го приметил, мислам, не е дека до толку не седам, сум приметил што сегаш да кажеш, имам многу ботови. Порано беше поинтересно, имаше и дружби, имаше твитап и се правеа ствари. Да, знам дека се правеа. Се собираат твитерџи, така кајде се запознав јас со Кике, пошто јас се запознав на Твитер. Па, ние сме се следеле од секат, али не сме правеле муавет ништо, како не. Чекај, остава прича, да, за да ми ја кажеш на дугачко и на широк. Сеа почни кај што завршивме тука. Кај што те прашав за влоговите, е, за YouTube, јас од тука добив повеќе, мислам, као хайп. Затоа што сфатив дека не ми е доволно само да ја куцкам твитови. Аха. Дека сакам малце да се снимам, разбираш, како преку видео содржина тоа да го изразам, затоа што веќе сум го правил луминатото, само не сум го објавувал такви ствари. Да. И као јас сум ствари кога отворив Инстаграм, се уште траеше тој трендот на Инстаграм со сликање храни, курци, филтри, лоши такви пикаса. Да. На почетот. Ретрица. Знам. И ја го отворив Инстаграмот и никој не го правеше тоа што го правев ја, мислам, никој. Барем дека ноу оф. Јас објавував само скетчеви такви, глупи видеевца, само се снимив на Снепчет или као нешто интересно на Снепчет, кога го ставаш на Инстаграм, така беше. Тоа полека влегов у шемата, дознав дека има сепак други инстаграмџи, не се само тие. Да, дека има луѓе што се занимаваат со фотографија, после ми интересно ми стана фотографија, многу да правам, како си купив камера. Ме разбираш, како постепено сум ги учил сите работи, не сум се форсирал до ништо, буквално сум правил тоа што ми било мерак, али at some point кога ги објавував тие кратки видеевца на Инстаграм, тогаш Инстаграм ограничуваше објавување видео на 15 секунди, да. И па тие видеевца не беа толку кратки повеќе, сакам повеќе да видат. И првото е двај го скратив до 23 секунди, ме разбираш. И не можеш да го ставиш на Инстаграм на стори. Сеќавам се, направам кратка верзија. Не сториња, брат, постови до 15 секунди. Не сум знаел, гледаш до толку, не сум. Ја. И викам што да правам, и го скратив до 15 секунди верзија, ама целосната верзија пак беше со поентата. И ги пренасочив од Инстаграм на YouTube да ги гледаат
А ти евиденца? Предходно знаеше нешто, гледаше на YouTube што се деша или си викаш ај сега ќе отворам и YouTube? Буквално, само знаев дека таму можам подолги видеа да ставам од 15 секунди, пошо ова Instagram е дебил, кога не ми дозволам. И само си ги пренасочувам, као тука си имам више публиката и само ја пренасочувам да ги гледа целосните видеа, пошо тоа е, да ми дозволуваш Instagram, може да никад не мала да отворам YouTube. Точно. И после некоја време почнав да се обседнувам со снимање, као цело време се снимав, почнав да снимам влогови пред да знам што се влогови, значи никад нема вгледано никој странски влогер, ни македонски влогер, Weird Flex ми е шо Bobby Beatbox и GP ми си имаат сабскрајбнато пред ја да знам кои се луѓето. Значи они беа пред тебе, така? Да, значи ја отварам у сабскрајберс, као си листам, пошо колко има без сабскрајбери, не знам, 300. Да, на почетокот. И отварам и сите можам да ги листам и гледам дека има некој Bobby Beatbox, ја знаев кој е Bobby Beatbox од Идол. Од Beatbox, да. Знаев. Да, Beatbox му имам идено на настапи такви ствари, не знам дека е јутубер. И имаше тогаш он, не знам дека 10.000 сабскрајбери. И гледам некој GP со 19.000 сабскрајбери, мене ми се сабскрајбнал, кој е овој. Да. Разбираш кај много ми е тоа Weird Flex. Да виш. Затоа што јас стварно немав поима педар што се дешава. И ствари јас кога дознав што се дешава, јас тогаш кајнда дознав, не станав тогаш јутубер. Ја ова го имам објаснувано во едно видео кај на времето што е тоа јутубер. Као јутубер за мене е секој што објава видео на јутуб. Така да, и ти си јутубер, јас сум јутубер. Не знам, Urban Records е јутубер. Да, секој што става некој видео. Така да, тој што си барата со јутуб. Е сега, после некој време се утанчи малце тој термин јутубер и доби некои стандарди за што треба да правиш. И ствари ја тука ми влијаело тоа на мене. За јас да обстанам као јутубер, затоа што сум видел дека има некаков фидбек и као, еј, че малце, те бива ова, као можеш да го правиш. И почнав да го правам на начин на кој што, искрено така ти кажам, не ми се свигаше секојаш, као ми се свигало у тој момент, ама после тоа сум сватил дека, не после као, еј, се враќам, леле, ова е кринч, туку не мислам дека било правилно место за насочување на мојата енергија и ствари тука јас сум влегол у таа комфорт зона, која јас сум добивал многу за правење малце. Али добро проаѓале сите, све што си постирал на YouTube, се добро прошло. Да, добро проаѓало, мислам, нема врска, ја не се кам тама работа, ми било тој период од животот. Сакам да кажам дека сум влегол, свесно, очигледно сум влегол во цела таа екипа на македонски јутубери. Да. Свеш и ме поистоветувале со тие македонски јутубери, затоа што јас тоа стварно сум го правил. Значи, ти почна со влогови праење, па после... Шо, мислам таму и песните можеше да си ги објавуваш после тоа. Да, тоа цело време правев влогови, песни и скетчеви. У ствари скетчеви ја првино објавував. Тоа ми беше мејнли. Да, од Инстаграм си ги пренасочил на ово. И као се склопи со екипа, со као се запознавте, што се братко, све што сакаш да успееш, ти требаат екипа. Лупа. Екипа, да, дефинитивно. А у тој период затоа што сепак никој од нас ништо не знаеше затоа што кај YouTube е нова ствар, еде заедно ќе учиме. Така да, тоа што гледаш на YouTube од мене е дел јас, дел сите останати. Да. Знаеш, као затоа што ти си... Сите заедно. Петте луѓе околу тебе, десетте луѓе тука. Да. Што се движиш. И тоа, така сме го развиле тој правец, да речам. А со кој ти беше првото запознавање од јутуберија наши? Као почна целата дружба? Брат, што се деша? Јас... Не се знаев да со никој, апсолутно со никој, се знаев со Давид, јас од многу одамна од кога сме рапувале заедно. Давид Блек збориме, да. Тачно, тој. Човек. И јас само се знаев со него. Аха. И он ми доаѓал на настапи, јас сум бил малце поголемичок, ти дегнаа така батко, дегнаам бил помал. И заради тоа не сме дошле до тоа да можеме да се дружиме, ама сме се гледале, сме се дружиле пред тоа доста, сепак, и покрај тоа, пошто ја не сум таков што има предрасуди за години или било што. Да. И еднаш беше он, брат, лайв на Facebook. На Facebook на лайв. На Facebook лайв. Најах. Седеше таму негде у центар тоа кафичите, кој беа, не знам. Аха. И му пишав, само да го поздравам, као, поздрав, да. Поздрав. Мислам да тргнеме от тоа што јас сум влегал на лайв на Facebook. Да. И ми речи, Иван, дојди. Јас рекувај, ке дојдам на двор, врнеше една татко ми една стара кола, имаше. Зема, брмчи, добра, топ. Отидов таму и продуживме за секогаш, као не, два дена. Продуживме после тоа, ме разбираш, лабаво, отидов на пиво. Тука
прв, мислам, се задружив со него затоа што тој рандом ден имав многу добар вајб со него, а он беше така по... Ја не сум бил човек толку што... Не сум знаел како да се упознавам со луѓе, ме разбираш, како да, чудно ми било. Јас сум бил многу интроверт човек. Да, повлечен. Да, јас со тренинг станав као екстровертен човек, ја иначе сум по природа интроверт. Као, стално сум кажал, као, јас сум многу срамежлив, сите ми викале, не бе, ти се срамиш, што се срамиш, види се снимаш. Да. Не, јас сум срамежлив за други работи, срамежлив сум да ти придам, срамежлив сум да те прашам, да ти побарам нешто, веќе не. Да, не треба сега, така. Сега сум топ, мислам, да. Срамно ги надминав сите тие работи, ам фајн. Али како и да е, тука се сдружив доста со Давид, он веќе беше екстроверт и он веќе си имаше запознаено со сите могучи јутубери, пошто нели он беше јутубер. Да. И тоа, јас само покрај него затоа што се знаев со него, се упознав со сите останати. Мислам дека со Боби екшели посебно се упознав отпосле, не се знаев со Боби. Тоа беше таква. Јутуберско сврзување, ми пиша коментар, направи тоа челендж, го побарав, се најдовме тоа тоа. Значи отош сите се здруживте со Сари со. Кајнда. И настана ЈТМКДШО. Не, пред да настане ЈТМКДШО имам доста уште прашања, тоа чекај малце. Уже не си дошел до таму. Ова ти е резервиран подкаст 3 сати. Да, не сум дошел до таму. Највише watch time ќе. Реално. Кажи ми сега, пред да те прашам тоа, дали се заработува од YouTube, дали порано заработувавте, дали сега е боље или порано било боље, као од што се заработува, дали од прегледи? Мислам дека ќе ги интересира гледачи, може ќе стане некој јутубер после. Не знам, брат, ја не сум јутубер, ти си јутубер, кажи. Не сум јутубер, мислам ти почна, ја така те знам, така те запознам. Јас сум бил многу работи се смените, не можам ништо да ти кажам. Јас сега, брат, објавувам песни кои што ми се објавени на стриминг платформи претходно и јас технички сам си пукам копирајт на моите песни на YouTube, ме разбираш? Така да, ја од YouTube не земам ништо, ја земам од стриминг платформи. Али порано... Да, сега ќе ставам нешто влогче едно друго, ама сега немам ни вјуз, така да не можам пари да правам, мислам ни немам тие јутуберски вјуз. А зашо падна со вјуз, нели? Порано имаше доста добри бројки, баш кај и субскрајбери доста, мислам, качи. Се што би ти одговорил би биле мои предпоставки. Со анализи и такви работи и мислам тие анализи мене не дека не ми се направени, моите предпоставки се затоа што веќе не е тој вајбот, ме разбираш, ја не можам да ги форсирам луѓето да ме сакаат мене се уште за нешто што веќе не сум, затоа што јас сум многу сменет, публиката која што сум имала исто така сменета, пораснале, разбираш, да. Различни луѓе има, сега имам нови луѓе, само што старите не се ансубскрајбнати, ме разбираш, да, и си исто различна публика. Од тоа што сум приметил, има и луѓе кои што ми пишуваат дека ме следат уште од пичке си материне, буквално, да. Кај ми се избаци, него те следам од тие скетчеви, да. Разбираш, кај ја не се чудно следам, тоа ти објаснам. Така да мислам, тоа си е моето минато, ја не се срамам од моето минато, не бегам од моето минато, стварно сум горд на све што сум поминал, секој чекор ме научил на нешто. Само што нормално е луѓето да се менуваат, у ствари тоа го прави артистот да биде артист. Јас така се декларирам како артист, затоа што тие што не се артисти, тие се изведувачи и тие само ги прават работите кои што им успеваат. Јас in the first place не сум го почнал ова за пари и неам, мислам, Не би сакал некојаш да зависам од уметност затоа што знам колку е неблагодарна работа, особено во Македонија, мислам, да. Затоа што ете, така сум одлучил да креирам на македонски, тука сум се подобрил, не дека не можам да се сменам, да се шифтнам и тука со тек на време, само што пробав педер бе некој време да напишам песна на англиски, ти не знаеш како звучи тоа. Лошо. Ја убацувам цело време англици, лошо. Ја убацувам цело време англицизми, мислам, у моите песни и такви ствари, ама кога ќе почнам, кога ќе напишам цела песна на англиски, како да биде на англиски англиска песна. Да, многу е weird, разбираш. И сватив дека јас сум професионален, мислам, не сватив ја Давид ми го кажа, Иван, ти си професионален македонски артист, немаеш ова да го правиш на англиски. Мислам, не дека јас сета готова да слепо верувам од Давид, тогу седнав го размислив тоа и викам, стварно маја мојам, не дека не знам, пеам, рецитирам на англиски, да, сваќа, мислам, топ ми да англиски. А на српски си пробал ли нега? Па не знам многу српски, брат, ја убацувам србизми у... буквално, еве, ја убацувам у србизми, ме разбираш кога така зборам, али тоа се само србизми, да пеам на српски нема да можам, пошто не знам до толку српски. Добро, пошто нели поголем е пазарот у Србија и можеш полесно да се... Знам, али тоа е мавето, која доја до пазар, така да, затоа не...
не е дека е нешто невозможно, све може да се успее тама работа, не е дека ја себе се жалам тука Македонија бедна нешто пичке си материна, само што општо, кажав особено во Македонија, иначе уметноста воопшто е доста неблагодарна работа, пошто многу е релативна незината цена. Тоа е и не ценат наше, така јасно ми е зашо зборуваш, пошто и јас сум тука некако нешто поврзан сидно. Сега пред да се да те прашам дали знаеш како се запознавме, ја и ти ќе те прашам за искуството во Америка што го имаш. Дали вреди, дали го препорачуваш на други некои тоа да го направат, да како да им биде искуство од животот. Mm. И кога отиде, со кој отиде, што на како отиде? Јас би му го препорачал секој искуство секому. Пошто, било каде или стрикно за Америка зборувам. Било каде, Америка е стварно another level и стварно мислам и да не е Америка и друго место би го препорачал Америка. Ја добив доста од Америка затоа што она многу бедно звучи вака кога ќе го кажам, ама боли курнега звучи бедно. Идеш у иднината. Да, како гледаш многу ствари од иднината и понапред се од нас 10 години. Понапред се и тоа знаеш зошто звучи бедно? Кој ќе го кажеме ние вака тука у Македонија на македонски език, пошто делува како вау, иднината како утопично го замислуваат. Иднината не е утопична. Као секад постои добро и лошо, и добар и лош период, и добри и лоши ствари. Америка е само понапред. И во добри ствари, и во лоши ствари. Кој има многу по-добри, многу по-лоши работи. Али е дефинитивно друг свет кон кој што ние сепак се насочуваме, сакали или не. Затоа што и европските земји се насочуваат на така, ние се насочуваме кон европските земји. Мислам, ние се насочуваме кон балканските, кон европските. Значи, ние сме многу назад. But it's fine. Ако само зијаме како индивидуалци пример, што би можело да биде подобро за тоа што God bless the internet, ќе можеме многу да напредуваме. Мислам, не би требало веќе да не кочат тие граници, као се што не кочиме ментално е менталитетот и реално, тоа. Ама ако даваме ние се од себе да го смениме и тоа, као ако знаеме дека дечко бев таму, видов колку е бедно, искочив во тоа срање, ти кажувам, мислам, знам дека сокажување и самоубедување на луѓето не е вистинскиот начин луѓето да се променат, ама едноставно кога вистински ќе веруваш во тоа дека така треба да функционира светот, ги правиш тие работи и венчали ќе си дое се на свое. Да, ја мислам дека кога ќе отидат надвор од држава, малце луѓе да поседат, да видат, чуе, да соберат некој искуство, мислам дека им се менја мајндсетот малце. Да. Пошто стварно е скрос различно и искуство и работа и знаеш дека си сам и треба све да направиш. Мислам дека е добра не само за парите, него општо да запознаеш и нови луѓи, нови култури, нови јадења, не све да пробаш, сеќаш. Секој треба тоа да го направи, така да. Тоа беше на времето на факултетот, така за тоа го сакаш ти факултетот. Да. Си го поштам, ја ти викам, не ми го што некад сум се запишал на некој факултет. Реално. Така пошто стварно ми отворила ваква можност, можеби ќе сум имал сосем друга можност, ама никад не би знаеле што би било кога било вака требало да биде, јас сум скрос благодарен и задоволен со све што сум поминал во животот. Што се десило до сега? А кажи ми сега, кај се запозна со Кике? Сепак, ја ќе ти раскажам таа прича, нема да ја чекаш, неја да ти да? Не, се ќе поставам друго прашање, па да видиме дали ќе се поклопат во истите причи. Ќе го гледам подкастно пред, да, па ќе си запиша, ќе си кажа. Вака, ќе направам малце по-шорт сторијава, пошто премногу пати јам раскажано, ама ќе ти извам најонака хайлайтс. Дај ми цела прича, дај ми. Не, цела ќе биде, нема да вадам ствари. Али во принцип, кога се дешаваше ова автономна зона на факултетиве, памтиш она револуција? Да. За екстерно тестирање? Добро. Кога требаше да им воведат владата на студентите екстерно тестирање? Јасно. И ја пошто бев на... Тука ќе беше тоа со политика така без цензури. Јав на факултет што беше ВМРовски, значи угодо беше ВМРовски факултет, тоаш да се знае дека ти си на ВМРовски факултет, дека ти не смееш да идеш на протести, разбираш, пошто ВМРовците тие што сакаат да го воведат тој загон и ти не смееш да идеш против нас. Точно. И на нашиот факултет немаше такви работи, ние баш во тој период имавме факин испитна сесија. И ја у таа испитна сесија полагав испит и мене ми заврши испитната сесија и си викам, добра, ајде сега да видиме што има надвор од оваа пештера. И отварам Твитер. И викам, аха, автономна зона, нешто се бунат, што се бунат, пошто ни телевизија гледам, ни вести пратам, значи, како да ти кажам, ме заволе курат за све, да, бе, не се зове. Сум се трудел за да бидам информиран. И сум бил информиран за да бидам у тек со времето, со настаните, со све.
И гледам, аха, автономна зона, добра, што се дешава, ајде бе, и спријат на факултети, јако. И викаш, ај ја ќе. Јако, кидам бе, да, и кан, се најдав таму со, со луѓе преку Твитер, кои што не ни знаев ни како изгледаат, ни ништо. Да. Као, отидов таму да се најдам, окей, Твитер друштво, ние се знаеме, јас сум тој на Твитер, аха, ти си тој, ме разбираш, кад... Да, да, запознавање. Тиндер верзија. Да. Идам да се дружам, ја не идам. Јас со помисли, да, женска да се фатам, јас само што искочив од врска, ама јас сум таа човек што цело време видел како едно од врска, искочив од врска, врска, да, ја не сум, мислам, сум имал тука меѓу тие периоди неколку месеци кај што сум се трескал и све сум правил свашта, али јас сум врска човек, јас сум комидет човек што сака да се посвети на мислиш дека че дека има малце вистина во оној картонот што го пишав ја, дека заглавени сте токсични врски затоа што се плашите да бидете сами. Дали има некоја вистина картонот? Не за тебе општо зборам, за луѓе. Дали се заглавува така врска за да бидат само колку нешто да им се деша, а им е токсична врската, чисто да не бидат се сами? Се плашат, брат, се плашат, да, се плашат од самотија. Да, си... Уствари, многу, многу луѓе не знаат да ја направат разликата помеѓу осаменост и самотија. Да. Као, осаменост е... Може и нема разлика, ама сам да кажам дека не е лошо да, бидеш сам. Точно. И дека ако ти не научиш како да живееш сам и да живееш сам со себе и да се сакаш сам себе, нема никога да научиш како да сакаш некој друг. Друг, точно. Така да мислам дека треба на многу луѓе треба тоа да го поминат за да се комитнат за на врска. Да. Не знам, изгледа од секад сум се сакал сам себе. Да, бе, да. И добро, ајди, тоа беше подпрашање се. Тоа и отидов, рандом се ти, кој што ти кажа, преска, нели се запада, јас сум тој, јас сум, ага. Таа, окей, стварно, ептен кликнав ме уши у тој момент. И се... Кике беше таму? Да, да, и Кике беше таму. А како беше подпишано? Кике Цвеќа. На Твитер, така? Да, да, Кике Цвеќа, она си било цел живот. Yeah. И стварно ни беше многу кул енергија, не знам, спиевме ли тоа, да, вајда, преспавме таа толку една вечер на факултет и наредниот ден. Законот е изгласан да не се донесува толку, ајде сите по дома. Кажам, шо курс, еден ден дојдам, да, кажам, шо? Да, ти мислеш, ека ќе кампуваш таму. Кажам се, тука ќе живеам една недела, ме разбираш, као нешто ќе седам, кузнеш, шо прават, дуваат, севаат, не знам, дај нешто интересно да се дешава, журка, дечко, испит на ми заврши, не сум идол по дискотеки, пошто не ми бил тој вајбот никад. Да. И тоа ми се скрши филмот, ама тоа, у ствари, најверојатно сфатив дека тие протести биле направени за љубовта на Иван и Кике. А добро, после тоа отидовте на кафе, како продолжи целата работа? А после тоа ти ја викна или она те покани? Сега пред скоро го правиме мојата, неверојатно она технички ме викна на крај, али не било. Знаеш ли, немаш брат со тие муабети. Кој мора некој да потегне, сваѓаш. Па цело време идеше флолесли сето тоа, како не требаше некој, како ај се видиме, како многу беше очекувано, се знаеше дека ние се видиме, ама ние никад не целевме кон тоа да бидеме муж и жена уедино, ние само ни одговараше дружбата, ме разбираш, да, ние сме првишни другари. Сега ние не дека не сме некои долгогодишни другари, као све тоа брзо се деси за тоа што не знам, брат, кога ти обезнам, кога не сум размислувал у тој момент, ама нешто после само да... била енергија која што ме движела. Треба се да почне од другарство, така, значи партнерот, да, треба, да, председат и биде другар, па се, така. Да. И така ќе трае подолго све. То, само така може да ти стане мајка. И ништо бе, беше оно у Прилеп. Се враќа оно од Прилеп. И ми тоа се пишуваме, како се договараме многу спонтано, дај ќе бидеме у парк да се видиме, како доста што пишуваме, дај ќе се видиме, да, се куровме. И скочивме, зеавме од Ладелиша с Банички, севме на клупа у парк и... Да, ви си почна целата прича. Не се ли лапавме, брат, седевме, се... Се гледавте очи. Не, нишо, муабет правевме, јадевме, се смеевме, буквално само ни беше интересно, као дечиња, разбираш. Да, бе. И само после ми ја бацив и толку беше. Не дека ни нишо сме седеле, сме се... Пеперутки у стомак, така, се тоа. Брат, многу уирд за тоа што јас со неа не сум го осетил некој тој момент на заљубеност и текна као затрескување премногу, као само ни било преинтересно заедно, преубаво заедно и сме сагале највеќе време да потрошиме заедно. Да, на иста фреквенција сте били двајцата, така да. А порано сум бил затрескуван, ме разбираш, као не сум заљубен како ова. Си влегол у филму. Ја и кажав, те сакам пред да ја сакам. Да, да. Не знам, тоа сум се осетил некако во тој момент, ама ете, сум верувал дека ја сакам, иако не го осекав тоа, као го немаше тоа што стално кажувало. Али тоа е пак оно
периодот на заљубување, ме разбираш, to fall in love. Да, да, да. А иначе, ти кога, не, тоа веќе не е заљубеност понатака, тоа е сакање. Кога да, преоѓа во сакање, тоа е она, моментот кога работиш на врската, сваѓаш дека не се сите моменти убави, ама и не убавите се for greater good, да, да. Стварно за најдобро се си. Точно, точно, се согласувам со тебе, потполно. Кажи ми, дали ти текнува се, а ние као се запознавме, као дојат прича, да, пошто ти више тоаш беше со Кике, и за тоа сега да поминеме све ова, за да можеме да дојаме до оваа прича. Тоа ми беше првите пари од YouTube. Да, ама не, о, не од YouTube, него као од реклами, така. Као од... Добро, пошто има разлика, нели YouTube ти дава прегледи и такви стори. Да, ама тоа веќе мислам дека е констатирано дека не дава пари. Македонија не го гледаш. Да, да, реално. Како гледаш, ама не живееш од тоа. Нема шанси. Пошто сме катастрофа, нели рековме дека сме 10 години назад од Америта, така. 10. Може и јачи. 10 сме од Србија. Да, од овие сме 20, така. Брат, ја и ти се запознавме у Deja Vu. Ме викна да работиме заедно за да промовираме Cozon Camp, Скурас Camp, да, преку Cozon. Да. Тоа се дешаваш. Ама беше, ти беше со цела екипа тоаш, мислам, ти бевте, ти Винкут, Минкут. А, брат, јас ги викнав со мене, не Винкут, нешто друго си работеше тогаш, со YouTube, он не запознан ствари. Да, он не запознан. Ја ги викнав Андре и Айби. Оу, да, бе, така беше. Значи, вие тројца почнавте, да, скроз. Кажи ми твое гледиште на таа цела прича, као ти се свиѓаше све со митапите, со све што беше организирано. Дали ти беше, дали беше некоја одскочна даска, дали имаше ти некој бенефит од тоа? Да, бе, дефинитивно. Не само пари, не го зборам. Да, за... да, да, не, бе, па ти пари, шо пари, не, бе, 500 денари, брат, да, даваше за зоки за да идам таму, да одржам митап, да ми дојат да ми се да снимаш на глава 10.000 деца, да снимаш, што беше интересно, не дека ми беше фрка, да го монтираш видео, да објавам, најава сошто за едно такво 1500 денари. Да. Мислам толку јас сум си побарал, ме разбираш, не, мислам ја повеќе сум си побарал, ама тоа беше попат на ценкање, ама тогаш немав само доверба, брат, за да знам како иде ова. Да, да, плюс не си знаел што е. Глупо дете не знае бизнис, ме разбираш, јас сум знаел други работи, а јас сум ги знаел, тука само биделе природно, али ова ми било тоа, не знам бизнис. Да, тоа е топ. Не, добро, ја не знаев на почеток кога почнав што како е, зашо и исто е така како тебе сум се заевал, сеќаваш. За многу работа, малце пари, али у принцип, ајде, те оставам тебе да звучи. Контрадикторно звучи, јаше, не сум знаел бизнис, а завршив средно економско и 3 години таму бев на бизнис логистика и не знам бизнис. Јас знам теоретски, ама за мене која се работи, која треба да си го продавам, тоа? Да, ама не знаеш која е цената, не знаеш што да кажеш, дали да кажеш 1000 евра или да кажеш 1000 денари, сеќаваш. Никој, брат, не се сеќаваш, знаеш, па никој не наплаќаше ништо, ме разбираш. Значи, цинцири-минцири. Cozon ти беше првиот спонсор фактички? Ја тага памтам, брат, не мислам. Вашиот услови на сите. Се не знам дали другите има нешто, вајде нема, да, пошто ја ги воведов у тоа, мислам, иако ја бев по нов јутубер од нив, јас од старт влегов, она, јако. Дрско и безобразно. Да, да, влегов, брат, си снимкав и тоа е, како ми се дешаваа стварите, затоа што, не знам, никад не сум се трудел нешто особено. Литерали не сум се трудел, само било интересно да, ми станало со тек на време интересно цело време само да се снимам и да експериментирам со едити. Кај по тоа, пошто доста ме знаат, као интересни едити сум правил, као и ти најбили преш. Напорно ли беше тоа одењето по митап и тоа? Не очекуваш ли толка поддршка баш тоа што тоа време? Имав хајп, брат, мислам, беше напорно, ама хајпот те држи. Ќе отидеш таму и дека ќе има толку деца или беше скептик? Као, мислам, сите вие обшто што сте си правиле мовет меѓу себе. Види, тогаш, тие што беа, брат, многу... Има и они голема публика, ме разбираш, тоа беше више, не знам јас како, не знам колку таа публика била моја, пошто ја бев најнепопуларен таму, ме разбираш, јас само ги воведов ни по тоа, иначе јас не ме знае, ја немав многу сабскрајбери. Ја, actually, види, не, искрено, јас се запрепастив која видов колку фанартови добивам, така што чим добивам фанартови ме знаеле од предходно. Да, бе, па... И као ми ги чували уште од пичке си материја. Дори ја има фанартови, шо ти имаше дури фанартови, у Велес доби, памтам. Да,
Ама... Много работи памтам, много невидни работи памтам и битни да, невидни. Кавага ги се вратам, брат, у детали све ги разкажам. Ама ја мислам дека добро си поминавме сепак дека идевме натаму наму, по градове, да, сите скоро ги свртевме и беше добра дружба пред се. Много, много. Сега јеби га. Не, ба, нема врска, ја, не се, други... за тоа не се кам. Не, нема зашо да се кажеш, ни ја не се кам, иако не зимав ја пари као вас, еш, ја бе си бе вработен тоеш, најнормално. И ова го правев исто од љубов кој што ти викаш тага си почнал со јутубот. Епа знаеш што се деси у ствари? Ја у ствари никад ја немам раскажано причава што се деси. Као ај. Никад, пошто нели ајби сними видео, па таму имаше нешто курци, избришио видеото, тужби, не знам а? Што, глупости. Сега мислам дека веќе никој не го заболе курот, ако никој не го заболе курот, можам да кажам. Да, да. Али у принцип мене ме бара там, пошто кажав, ја дека ќе идам на тој камп. Еве за овие сите деца сега што пораснале сега, уште се прашуваат зашто Иван Ајнштајн не беше на кампот. На кампот да. Ја не отидов на кампот, пошто Зоки ми рече дека ја мора да идам као воспитувач, као ти што, воспитувач, као ко ги лидер. Ка, лидер, лидер. Воспитувач. Као градинка да идам. Као градинка. Не ни беа толку деца, колку години има? По од 7 до 17, зависи, имаше да. Имаше да, имаше деца. Разлика. Ама имаше и големи. И ми кажа дека ја мора да идам као лидер, а не како... Ютубер. Ютубер. Дека као, шо ја звезди ке ми бидете, бра, као, да, мислам, оно, звезди, не звезди, така се договоривме. Да, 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 и ти... Али тоа беше период кога договорите не ги подпишував, тоа ги кажував, така да, сега ко губам. Мислам, тоа ми беше одлична лекција, така да чим на тоа сум научил... Дај може само на толку беззвездни работи да учам, разбираш. Добро, да, тоа беа почетоци. Криво што ете некои деца сакале да се дружат таму со мене, не сум им го дал тоа што сум им го ветил, ама што не отидовме ние да се дружиме таму, сеш не, ја отидов, него ти што не дојде ние да се дружиме. Мислам дека беше, не знам кој беше Андреј, мислам дека беше. И ама он беше дете. И тегнува ние како возрасни, ја Кике Стефанатор, моравме да бидеме како лидери, не можевме да идеме како. А вие имавте тоаш по 18 години, мислам 20. Поише имав ја. Да, устари, поише имате. И тука беше моментот кај што да, јас дури му смислив на Зоки цела агенда што би правил, дека нема ја таму да се шетам, разбереш, ја му дал активности, му дал све. Даве материјали, све што ќе ви. Али тоа не кеше така да направи, не кеше за тоа пари да дава и само... Од грешките се учи. Да, да. И тоа, и она ешто дигат не оцеја на кампот, многу тажни, а видеата ги имаш уште на каналот, ти стојат или ги извриш, у знак на револт? А, не сум вришал никад видео знак не. На револт, затоа што јас тоа, јас на тие митапи, врат, сидев за мене, као тоа беше... Да, бе, селпромошен. Коузон беа спонзори на тоа, кои што само ги организираат тие работи, кои што, затоа што ние сварно немавме пари, ме разбираш, ние сварно немавме клошари. Ни обезбедуваше храна, ни обезбедуваше пат, нели, пат све, такви работи, микрофони, озвучење. Да, бе, озвучење за на сметка на тоа да кажеме нели два-три збора, тоа е збора, дојдете на камп, а тоа за камп требаше посебно да си бидеме платени, значи не беше тоа спонзорство и да тоа штандови Коузон имаше, тоа е тоа. Океј, нормална работа, да, со работка си да го прават тоа артисти. Како ако сакаат некако да земат пари од од овој сега, артисти, ова ти артисти, ти ќе песнари се сега на мочковци. За многу, за пес пари сте работеле, вака која ќе размислам сега, која ќе ги едитирам, ја сам видеава сега све што правам, што снимам и која ќе размислам за ова, некој да ми даја 1500 денара, па од глава ќе му ги удрам, сеш. Сега, и сега работам за без пари, ама сега свесно работам за без пари, ако е за без пари, поверно работам за без пари, а не за 1500 денари без пари. Тоа е пошто... Точно. Бришен гсме, разбираш. Ама то од после дојде, нели, после ова све, пошто видоа реакциите како поминаа сите градови во Македонија, нели, дојде YouTube МКД шоуто. Аха, аха, да, уствари со Коузон почна, со Коузон, почна па после видовме, ми тапија функционираат. Да, и ја да направим, на чија беше таа идејата да се споите сите и да... Дури ја бев малце водител на YouTube МКД шоу. Малце водител. Шо 5 минути бев кажал... Се упикај таму, Коузон те брцна, ајде, кажа да, ме таму, оди, од тогаш спори. Почна мојата кариера... мојата кариера почна од тогаш. Мислам дека на Боби беше идејата, класика, таткото на YouTube Македонија. На YouTube, да. YouTube Македонија, YouTube Македонија. Страшно бе. Тоа седнавме, као направивме некој сценарио, која што нешто беше окей, нешто не беше окей, ама
Вака кога ќе се рефлектнеме, пошто јас уште сум во контакт со most of the ютубери, кои што беа, мислам, јас сум окей со сите, никогаш не сум се скарал, мислам, такви работи. Да, тоа што се деси и пред тоа со Дејвид Блек, и после тоа со Боби, нели, сите тие паведи, јас никогаш не сум бил инволвиран на тие страна, кажа, си сега. Не сум сел на страна, мислам, ми биле безвезни муавети, да, бе, драми, брат, безпотребни. Безпотребни. Кеша, не биле безпотребни, технички и тие биле со цел, некоја тие биле со цел, да. Некоја тие биле, не биле направени со цел, ама добиле, као имало плод вродиле, затоа што луѓето во Македонија обожаваат драми, а тоа можеме да го видиме според тоа што се емитува на телевизија Звезда Гранда. Да, не само тоа, тоа да беше само, општо си сакаат цир, драми, си трачеви. Си сакаат цир, да. И општо сите реални шоу и свет, тоа е тоа што го сака. Значи, ти да дека правиш нормален контент, као нормален артист, нишо, мислам, тоа се нормален, гледа, регулативна работа, не си интересен за тоа што нема тој жар кој што е потребен на народот тука. Да се храни со тоа. Затоа викаме, како не сме се родили во Америка, затоа што да, реално ако ги правиш тие ствари во Америка, пошто, еве, спореди наше шоу со овакво контест за пеење Звезда Гранда, со, не знам, America's Got Talent. Да, аха. America's Got Talent. Легно, као, таму прават, и таму прават фейк работи, тука фейк се карат и прават фейк драми, да. За, нормално. Чим видели дека пеем успева, паметни се. Скроз ги поддржувам у тоа. Да, да, ќе правиме, нека се пават луѓо. Да, фино. Чим тоа го сакаат, тоа да им, тоа е тоа што продава. Кога ќе даеш на луѓето тоа што го сакаат, освен ако си многу добар и ги убедиш дека сакаат нешто што екшели не сакаат, а ти сакаш да го продадеш. Да. Али затоа треба да си многу добар, а тука немаме толку добра школа, мислам дека. Као, редко луѓето го успеваат да го постигнат. И редко ценат квалитетни работи и така. Точно. А America's Got Talent и таму прават као фейк работи, ама таму ќе испадне како јас имав мајка со нешто со рак, па почина, па сега ја направив песнава, окей, не викам дека може би фейк, може би вистина, али тие луѓе идат таму тие, као повеќе, да речам, тие причи, као емотивните работи, повеќе успеват, као ќе земат некоја демек случајно, девојче од публика ќе земат, аха, ти си следната звезда. Јас знам дека се тие, мислам, знам, предпоставувам дека се доста тие работи сценирани, што пак ќе кажам, не е лоша работа за тоа што гледа дека емотивност продава, да, емотивно ќе правам. Тука драми продава, драми ќе правам. Меѓутоа, очигледно чим ја не сум правил драми, не сум сакал толку да продадам тука. Да. Сум продавал, реално со тоа што сум го правил, сум продавал и се уште успевам да продавам и ми е сасвим окей, као, не сум толку зависен нешто од пари за да мора да се погазувам као цело време и по секоја цена. Не ти е тој стилот, нема зашо сега да се... Ја. Што зборевме за YouTube Македонија? Шоот, кај дојава? За YouTube Македонија шоот, што се деси на крај, зашо се распадна све цела екипа, беше баш она, знаеш, растеше у подем и само бам. Да, тоа еди кажам, тоа не беше YouTube Македонија шоот, тоа беше GP шоу. Значи да бидеме реални малце. Дека сите дошле за човекот? Па, знаеш како, наши луѓе имаше така, не знам колку имаше луѓе, памтиш колку имаше? Па немаше многу да ти кажам, не беше вау, вау, така? Ја мислам дека имаше нешто као 2500? Да, имаше 2000, сигурно имаше, да. Не ли памтам да ти кажам право, ја, знаеш како, не беше очекуваната бројка што требаше да дое, така? Не знам ни колку беше очекуваната бројка. Па да се напуни цела сала. Колку е цела сала? Ја у принцип така знам, свеш, па не знам, беше... Беше некој 4000-5000 салата, мислам се, а не ме фаќај за збор. Со се доле, со се партер, со се светак. Добро, можда, вајда. Со тоа што земи у предвид дека многу од луѓето кои што беа таму, беа деца, а деца вака кои ќе дојдат, се малечки. Да. Дегнај кај не зафаќа многу просто. Да, не зафаќа многу просто, да, реал. А не ти личи на толку многу. А имаше и пред тоа драми. Зашо? Имаше карти. Од 3... Леле, дај ме, не ме го... Кажи, ей, кажи, ја не сум знаел за... Имаше карти од 300, од 400, од 600 и од 1500. Ај, да, фан. И зиде се патија на картите од 1500. Прво не ги направиме ние тие цени, а овалом продукција си ги направи тие цени. Да. Јас... А да, знаеш колку пари си имам по дијето мака да шоу? Колку? 100 денари? 3000 денари! Леле! И на крај нели си споткажуваат парите тука, да, не знам пари, шо ќе ми се тие пари, ако добро, окей, 3000, како што. Да, бе, да. И дам на си дошо, трева. Си дошол барем. Разбираш, да, и топ. При 10. Али... Не обрска, ја отидов таму, за да бидам у целата прича, ако ја правиме целата прича. Ја правиме целата прича, не сум имал нешто, не сум се прво осекал
нешто арогантен, као ја сум боље од вас. Не сум со сега легуистичен, такви работи. Као, ми било интересно, само правам шо ми е интересно. Ако луѓето само сакаат да памтат... По... Ме разбираш, као, ја немам ни лоша репутација, брат, не можам ни да се жалам од ништо, настално сум имал добра репутација, ми само оно... Со сите си било окей, си останал, така да... И со, јутубери, и со артисти, и со публика, брат, као, не знам... Валја сум стварно финка, леджит, да, ме разбираш, не можам да го одлувам. Еве, сега ќе ти кажам дека си окей, човек, бе. Чим те викам тука, доаѓаат само добри луѓе у подкастот. Така позитивни да не, луѓе. Да, не ми доаѓаат некои ојлевци, дојлевци, така да супер човек си. А, добро, ајде, да го ставиме тоа YouTube шоуто Македонија. После на шо се пренасочи ти? После имаш меморија у ова, брат? Имам уша. На што се пренасочив после тоа? Па не, види тоа, YouTube, јас си се пренасочив после, нели, јата, ма када шо, нема врска, брат, јас си продужив YouTube да си правам како и да сите останати шо. Да си снимаш исто влогове, мога или да, само да, на музиката сега малце поише се пренасочи? Види, брат, ја YouTube сум го користел. Мене музиката ми била, она, прво место дейност. Секат. Да. Тоа ми било најинтересно да го правиш. Тоа. И све што сум правил меѓу време ми било некако цело време сум сакал музиката да ја поврзам со тоа, значи и Twitter акаунт кога сум отворил, Instagram акаунт, да, значи све ти било мене ми било музиката, све сум сакал како музиката да се промовирам, да речам, како YouTube во голема мера го искористив за промоција на мојата музика, затоа што кога ќе протнеш на тој начин, ме разбираш, кога им даваш на луѓето дел, она кој ќе се отвориш, vulnerability кој ќе покажеш, она ранливост, како да го кажам. Луѓето те засакуваат затоа што се осеќаат многу поблиски со тебе. И ја уствари многу правев работа што мислам стварно дека никој не ја правеш. Јас кога идев да снимам песни слеш спотови, снимав behind the scenes во форма на влогови, кои што ми искача пред да ми искочи песната и спотот. За да можеш да ги хајпнеш луѓето. Ја тоа користам кај тоа хајп затоа што регуларната работа е искачање на behind the scenes од како ќе искочи тоа, за да нели не се ревилнувам многу. Да. И сега, мене ми е стварно се едно како тоа ќе биде маркетинг издржано и што е подобро да се прави, мене никогаде не би било гајле. Стварно сум правил сега тоа што предходно си ги пуштал. Да, и пред тоа сум пуштал, мислам дека тоа ми помогнало за некоја промоција. Иначе... Да, и добро е сам така што си ги влакуваш песните, што си ги промовираш, пошто нашите медиуми, знаеш дека се катастрофа. Што медиуми? Мислам, немаме медиуми зашто само пишуваат некои глупости за кликбейт. За... Епа тоа е драмата. А не пишуваат сега Иван Ајнштајн извадил песна или некој, не знам, друг извадил песна, нешто... Нешто нормално пишува, да пишат. Брат, не е дека не пишуваат, бе, има, брат, све си е тоа работа, само што си треба тим, си треба пиар, си треба connections. Да, бе, си треба врски. Кажам, убаво ги кажам connections, бошто врски го ги кажеш, што, врски, све со врски, врски, да. Ама а никој не кажа, шо... све со connections. Све со... Ама така е шо, за жал јеби га, мораме да имаме врски за да. Било шо и да направиме у држава со јеш. И тоа е сосем нормална работа, мислам, така функционира. Како... Да... Едноставно, не ти е дозволено да се жалиш за тоа што секој има право и можност подеднаква да си иде од држава, и на никој не му е забрането, освен тоа што има црн печат, ако некој така го има. Да секој друг, имаш интернет, имаш све што имаш, сакаш, сакаш да правиш. Така да ти седиш тука за тоа што сакаш да седиш тука, за тоа што имаш нешто за што сакаш да останеш, иначе да немаше ништо, да ти беше све бедно, ке си отидеше. Да. Јас очигледно имам и ми е... Океј, okay. не смеја да се жалиш. Епа, после, нели ми кажуваш едно време дека сега си работиш нешто и друго на страна, што си монтираш видеа, такви ствари, или, уш... или брат, грешка сум? Да бе, да си монтирам видеа, као... Оно... За други луѓе. Сега ми е поише тоа успут работа, повеќе ја кажам за тоа што сум многу поише фокусиран на мојата кариера. Лично, пошто сватив дека дури да не заработам, мислам, ќе заработам, а дури да не заработам толку да, што треба од мојата кариера, пак е тоа што сакам да го направам и знам дека нема да останам без пари, но ме дрвуват, дека како и да е, ќе се снајдам во животот, затоа што нити имам срам од работа, ништо. Да, нормално. Не знам, едноставно оставам да видам кај ќе ме одведе животот и да правам тоа што сакам. Као, доста беше... Ај сега кажи ми више која си Иван Ајнштајн, која за камерата кажи ми. За причата за камерата, ако идеш да ја купуваш,
И нели ја оставивме тука. Е, па тоа што ти кажа преска е ка сум срамежлив. Е, да, да, ми кажуваш. Јас сум бил педер срамежлив, нели, за да побарам нешто од некој. Ага. И сега доаѓа моментот. И не си парал ти спонзори, пошто ти било глупо, нормално. И мене ми е така. Сум имал среќа и таква можност да се пробијам уште... Сам да се пробиеш. Све брзо ми дошло. И сега има некои артисти кои што гледам дека многу брзо блоуапнуваат. Нека да ги мирам, пошто да. Ми е жал за тоа што многу бо се осеќат и ми е многу мило и стварно и ми ја посагувам цела среќа на свет. Ама тоа не е толку добро, затоа што така нема да го изодиш тој трнлив пат. Да. И поише ќе се зајавеш. Као јас не целосно, ама во одредена мера ме заебало тоа у мојата кариера, затоа што тоа е тоа што те става у комфорт зона, која свети се нуди на тацна. Да, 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 да. И мене цело скокаш, време... Скокаш, многу скалила скокаш, а не идеш скокаш. Скала по скала до таму, да. Тоа е... И само се надам дека нема на другите што им се дешава тоа да им се деси исто како на мене, дека јас се треба да се враќам наназад за да изодам некои работи да ги завршам некои квестови што не сум ги завршил до сега. И мене ми се пружеле како цело време јас од кога блоапнав многу брзо со да ти врне најверојатно тоа ми беше да. Мислам најголема одскочна таска да речам. Сегде да ти врне. Тука негде. Добра песна. Yes. Така да немам разна, ми више малце милион ќе направи. Некад вајна надежно, не знам, мислам има некој 800-900 кусир. Да, да, да. Јако, да сум немал 500 милион. И ме барале цело време као не сум оставил простор јас да немам соработки, не сум оставил простор јас да не ми се дешава ништо у животот за да ајде, да правиме нешто, као детектива да треба јас да се терам, као цело време имало некој кој ме терал и само сум работил, сум имал спонзорство, сум имал све, цело време. Да. И у момент која ми притреба нова камера, веќе дојде момент за нова камера, сигам што камера да земам ми треба, пошто има еден Canon што беше за фотографија, земен ја тога што уште не мога пошто да се YouTube. Знам. И со тоа се снима влогови среќа, па имаше флип скрин, можев да се гледам. Да, гледаш обре. Ама тежи, тешко се контролира, аутофокус, ме разбираш више која, да. Која починјаш да заработуваш, сваѓаш дека треба да вложиш во тоа што сагаш да го правиш. Да, мораш, тоа е обавезно. И си викаш, ајде, шо е наредно. И сега сагам нова камера, а од парите од јата мака да шоу. Да, ги земам. И сагам да си земам Sony Alpha 6400, за тоа што таа беше она највлогерска камера во тој момент. И не ја имаше у Македонија, као Ептен беше нова, и отидов у Сони галерија и викам камерава, ја гледам се думде си, и као треба да ја нарачувам камерава, да ми ја пратат од таму да ја чекам, али може да се ја нарачувам, се ја платам, све беше, окей, да. Испитав дека може тоа да се направи, гледам се думде си, и пичко матери ми сам, не е дека ги немав, не е дека немаше да ги вложам, ама викам, бе, знаеш шо, може ми попуст да си зарадам? Да, бе, зашо да ме. Матер, па сега, сум направил некој име. Да, бе, па. Да, викам кино, ќе се представам ако сакаат нешто да дегнат. Да направиме некој пуштат некој попуст, окей, затоа што заради тоа е бедно нели да се познат у Македонија, затоа што си многу познат и немаш пари. А да. Тоа, според Вил Смит, е многу бедно. Тоа е најлошо да бидеш познат и да немаш пари. И тоа е мора да се гребеш. Кешо муеш и влагам, викам здраво. Јас сум Иван Ајнштајн. И сакам попуст. Са за камера. И типа до таму вика, а Иван, Крокс. Раз, те запамте. Да, бе, да, ме позна. Кој сум, што сум, вика, добро, ке кажам, ке пренесам, ми дадава попуст и беше, сваѓаш као, влегов, она со. Да. Дишам, влагам, пробувам и гледам, бе, не било толку страшно, ме разбираш. И стварно, мислам дека... А ги испромовира беше... после? Да. А има, добар беше попустот? Да отидам и ја. Пробај се, не знам. Брат, здраво, ја сум. Рачунај дека јас тоа сум го правил за да се натерам да имам само доверба. Ја немав само доверба, тоа ми беше мене фиг само доверба го глумев. И мене ми е тапа да ти кажам, сега да идам по спонзори, да барам, еј, дај ми пари, дај ми ова, дај ми она, дај ми она. Јас сум бомбаки, ќе те рекламирам. Не, ако сакаат, они сами ќе ме побарат, ама гледам дека некои други стварно го прават. Тоа и, да, бе, да цело, и без влакна на јазикот не им ни пречи, свеш, и дури стварно е окей испаѓа на крај. Значи треба малце да си го смениме мајндсетот. Треба брат, да имаш кредибилитет, мислам сега не дека ти заслужуваш некој посебен попуст само за тоа што си бомбакис. Да, бе, да, реално. Онлайн ти дегна и кај затоа што имаш таму 35.000 сабскрајбери и фоловерс. Да, да, него. Тоа е тоа, дечки, дали сакате соработка, како тоа функционира секаде, ме разбираш, да, не ни барам, мислам да, оно да ќе побарам и без пари да ми го дадеш продуктот, али тоа ќе
биде као поголема со работа како сакаш. Точно, да. Или нешто такво. Као све е возможно, сакам да кажам, као не може да ти бидат парите изговор дека не можеш да просперираш. Тоа сакам да кажам. Да, јасно, јасно. Ништо тоа, ај да ми кажеш сега навакво што мислиш сега за YouTube сцената во Македонија? И да ми кажеш после нешто за социјалните мрежи, што планираш и да завршиме тука, пошто мислам. Зарем ќе завршуваме колку време треба, па не знам ни јас кога треба. Партајми. А како што ти кажав преска брат, јас не можам да ти кажам што мислам за YouTube сцената, пошто не следам, затоа што не сум социјален. Не следиш сцената сега? Не следам, гледам што се дешава, нешто тренди што не може да ми избега како сакал или не, не можам да не чујам за Лазаров Латас, не можам да не чујам за толку. Па тох. Толку. Лаки царе, брат, некад го отварам, го гледам, толку. Да. Литерали. Да. Али не е као што беше порано, така? Сеја више нема, освен Лазаров е што добро си прави све, само што без везе го напаѓа човек. Само што не е во тој стил, тоа сега преди ска ти кажам, као све е тоа YouTube, се... само што повеќе се прават други работи. Има емисии, може да има музика, може да... Нема толку тоа што имало, тоа, по тоа што било познато JTMKD шоу. И артистите, односно, да, туперите кои што настапувале на тоа шоу со контентот кој што го правеле, сега не постои многу таков контент. Зашо? Да. Тоа е едноставно не постои, не сака не... да луѓето го прават, а не ги вози тој филм. Точно, други времења се. Други времења, да. Добро, кажи ми ајде сега за твоите планови, што се, како се, зашо се. Сега, нели, на почетокот така почнавме да завршиме со најновото шоу прави, за кого правеше песна, сега излезе брзо, што ти е следно на ум, што треба да направиш, тоа ме интересира. Како помина песната? Партали. Добро ви беше, како соработката? Соработката, брат, ние се тегавиме со Ана Стојанова, едно, 3 години, брат, да направиме песна. 3 години? Па не знам колку му доаѓа од кога Кике почна да со вежбање со такви курци со неа. И они видува дека може да се уклопи нашата прича у нивната прича. Да, и они беа тие што ме побараа. Повторно се разбира. Да, бе. Али јас тогаш не успев да направам песна, да? Затоа што пробував неколку ствари. Мислам, ми дава они, насоки ме разбираш сега да, она, да, back and forth насоки едно друго што да ни одговара и на двете страни, највеќе. И ме побара. Им кажав, дечки, не можам да правам песна тоа. Да. И рекао, окей, имаш жив и здрав да си пошел пробав, направи, знапишам се нешки какви глупости, брат. Кој ја шо пишам глупости? И тие кои трето ще ги пишува песна. Да, да, реално. И ме побара втор пат. Турпат не успев да направам песна, брат. Трет пат. Да, бе, ама си треба инспирација. Се гледа дека верувале у мене и мене ми е многу мило што верувале у мене. И направив последниот пут едно 7 песни, брат, дека да дојдам до The One. Затоа што, како што кажав, сакав да се поклопат, или умеѓу друго, од тие 7 песни, екшери ми искочи една или две што се добри верзии, да. Што ми се да, што ќе си ги преправам у други работи, као ја не сакам толку да ги фрлам у канта работите, затоа што ја сега да извадам нешто прав у Америка, брат. Пишуе, едната работа ми беше на каса, касиерка, бе. И брат, едно време досадно ќе ти дојде дигно, као... И си пишуваш песни. Имаш као минута, две, пет, кај што никој не ти доаѓа на каса, и вадев од фискалната сметка, онаква празно ливче, трак, и од позади. И ги пишував на кири, на латини, на нешто, као да не може да разбера, да, пишуваш и англиски песни, сега менеджери, ме разбираш, ке дојдат. Што крипаја? Да, шо правиш, да. Не, дека толку бедно се понаша, ама у маркетот прилично бедно беше. Ама добро, и Еминем така си, кога си возел со автобус, шо и да правил си запишал, знаеш, да. И така си ги пишал песните. Ама фркату, тоа беше што на фискална, брат, таква е хартијата, јас си ги чував, да. Си ги донесов у Македонија. Жите се, фискална? И сега постојат листовите, ама текстот на нив не постои, затоа што е фискална, онаква се брише. Се брише. Али уште ги чувам вчерата, може ќе дешифрирам со некој дикмајс, некојаш неја врска за гревата беа текстовите, онака беше само као успут нешто да правам, као фристайл да сум си лупал, ме разбереш се, пошто не можам фристайл да си лупам, ја не ги имам запишено и снимено сите фристайлови, си пукам фристайл под дома и тоа е тоа, као тоа ти е делот тренингот за тоа што чим тоа сааш да го правиш, треба да си го правиш цело време и така вежбаш у странјето. И шо ми беше муаветот? Да, дека цело време сум правил нешто. Шо не, беше, за Борисе, за песната. Борисе, као, да. Да, така да сакам да си ги искористам и тие работи. И венчели дојадо една песна,
koje što ispod njega, mene, novo mi se sviga. Novo je dobro, ja slušam. Mi se sviga i je stvarno napravljena so ljubav od početak, so David, celo ona smisluvano, so koncepti, so pičke si materine, pošto ja im go razbiram nivniot koncept, zato što pak je ona, mene mi je posvetena za svaki čovjek, zato što treba da se razbudiš. To je sve što treba napraviš, kao ti buden si, tuka si, postojiš, ama tuka ti treba se razbudiš, kao vas svijet odotvori oči kada vidiš što se deša. Pisnata je baš dobra za mene, da ti kažem, zašto ja treba da se razbudim tuka, da evo si priznam, mislim, stvarno ok skroz. Ako si na odmor, uživaj na odmor, ali to je, budi se kako togaš vrijeme. Realno. U princip, koja se veke se razbudi, kao postigne se što saka i to je toj pat koji što treba da go izvodi se, a ta priča u stvari se uklopi, mislim, mene mi je po globalno da rečem, tako? Da, milo se naježi, ozbiljno. Dobra je pisna, to ozbiljno, stvarno me je mnogo mi se sviđa i sve, i video, i spot, i sve kompletnost mi je fenomenalna, za to te prašav, koju vreme vi trebaše da snimate? Teško li beše? Brat, jas... Naporno li beše? Pisnava, ja pravamo... Не знам која беше уште летос, која помогна. Нешто така ноември, мислам, така септември негде почнав да работам на тоа и да ги снимам сите песни. Оваа верзија ја снимив, оваа песна ја снимив негде декември. Така нешто и од тогаш почнав. А кој беше сценаристот на видеозапис? За вага песна да први ни ја направив со Давид и Vibe. Ко знаеш веб така глупа знам. Да, го знам. Он ми го направи битот, пошто дечко да е гениалец со битови прајање, ми ми е мило, ова му е прв, мислам дека она релиснат негов бит. Што да му кажам, на волку го направи бит за мојот. Да, да, слободно седнете, све ги направи, све што знаеш. Да, да, поздрав и до да и ти до Vibe. А иначе сценарист и све за ваквото за речи. Вие сами. Потоци беше не Огнен Шапковски, беше она цел, мислам директор. Да, да. Се викава пичко му тоа, режисер. Режисер, да. Он, човекот кој што го води пич армија Кирил и мене ме праша како нешто. Убаци така нешто. Уфрливме секој што сака, што му одговара. Да, да. Така да склопивме некое дело да се диспрезентира и песната убаво и пич армија убаво. Баш и добри бројки има, да ти кажам, доста гледаност има. За еден ден имаше... Ти кажам, ја еднаш отворам социјални мрежи, да, брат, и то... после ке отворам ќе видам бројки. За еден ден имаше добри бројки, а кој знае до сега колко е пошел, више не да сме својеш и... Така, не, да, бројки. Ми... Да, бројки не... Не се трескам више, брат, за бројки одамна. Да. Побитно ми е да бидам на чисто со се шо правам, да ми се свига се шо правам. Не, и, бројките. Да, бројки. Бројки ко бројки. Бројки ко бројки, да. Да. Кажи ме што се планувате за вакво, па да се одјавиш. Ја ќе се одјавам прв, ама ти после у твој стил сам да го одјавиш подкастот. Кој е мој стил, брат, се? Не, ја знам, ќе си знаеш некој, мислам, ќе си кажеш нешто што мислиш, за да им се обратиш на публика, што не гледа. Колку сме, толку сме, јаки сме, многу сме. Цело време се обраќам само на таа страна, иначе. Да. Вака сегаш јутуберски да се? Чекај, да, ама прво, само да ми кажеш. А, што ме прашаш? Што ти се планувате сега, што ќе правиш? Не за уиднина, сега што имаш. Сега што ќе правам. Види. Нешто ново дали имаш. Принцип сега се фокусирам на снимање спотови, затоа што мислам дека тука можам највише моментално да си ја искажам креативноста. Пишувам песни цело време, малце ми е, се нервирам што цело време се дистракнувам од други ствари затоа што премногу проекти имам, затоа што ти кажав и фотосесии и свашта, све се убаци во исто време. Да. Ама и добро е да имаш и свашта у меѓувреме. И да, добро е, као, стварно ми е убаво, али сакам да правам музика. Да. И кога седнувам и она, немам clear mind за да седнам да пишувам како што сакам шо на раз, скроз да се опуштам. А како седнеш да пишуваш сам со слушалка, со овако и се исклучаш околу тебе и сам се... Не, озбилно прашувам. Да, да. Која како? Со слушалки не, многу редко. Со слушалки обично сакам да се извајбам, дали сам, дали со Давид ке бидам, дали со било кој друг. Едноставно сакам да ми се направи вајбот и тука да се деси тоа творење, као фристайлање обично. Да, бе, па после да биде песна. Како? Па после да стане песна. Да, за после да стане песна. Мислам, као тоа се црпење на идеи, као од нигде да ти дојат, као треба природно да дојат тој вајб. И сега, ако цело време си overwhelmed со ствари, као не може да дојат природно тој вајб, ја не дека не можам да седнам се и да напишам песна, да искуцам и га напишам. Ама тоа ќе ми биде онака процес, она пробно нешто, као колку да си го истресам, она, да си добијам допамин од пишување песна, кој што ми е јако.
Али мислам дека не може нешто јако да искочи од тоа, затоа што пак кога ќе го доживееш, не можам толку да си, ако го доживеам као работа, дефинитивно ќе можам да го правам цело време тоа, затоа што возможно е, све е возможно, креативноста се учи, као не е само онака дадена од Господ, да, ти си сега креативен, као ако сакаш да бидеш креативен, ќе бидеш, ќе научиш како да бидеш, само ќе ти биде малце потешко ако не си природно, али у принцип сега може да го научи секој јазик на светот, така. Точно, мада да, пак треба да имаш некоја дарба да бидеш креативен, свеш, така да. Да, бе, има различни тука, хромозоми, хемисфери, хемисфери. Епа, ништо еве сега, почнал ми рече дека песната што сум ја пишал ми е како за трето делиње, па ќе му ја дадам да ми ја подсреди малце. Не ти е како за трето делиње? Пошо ми искења малце ме. Ей, сакаш се ба... никога да ти искења? Не бе, се шалам. Не, беше добро намерна критика и за тоа те... Да, конструктивна критика, така да. Според тоа што ми го објасни како сакаш да ти изгледа, како на добар пат си. Ама ќе ти ја дам тоа само да ја подсредиш ова. Може така да им видиш на аранжман? Ќе се договорим. Ќе се договорим, колку и да треба, ќе ти дадам под маса. Се шао. Не ми под маса сумљиво, кога прилеш лака. Реално, кој знае, не знаеш на шо ќе налеташ. Нишо, Иван, фала ти шо гостуваше, фала ти шо одвои време, шо кажа некој работи, шо стварно луѓе сакаат да ги слушнат. Ја ќе се одјавам тука у мој стил. Да, гледајте го подкастот на Бомбакис, мислам дека е добар. Идеме чекор по чекор, како што кажавме со Иван, тоа дека не смееш да рипнуваш скалила, него идете си чекор по чекор и ќе стигнете до тоа што сте го наумиле. И фала ви уште еднаш, драги гледачи, се гледаме у следната епизода, а сега имате одјава од Иван Ајнштајн. Пратете го Бомбакис, пратете дома го подкастот, пошто редко кој има подкасти и инспирирате се од него и правите поише подкасти, двигајте ме за муавет, затоа што обожавам да зборам, обожавам да правам муавет. Оно, муавети, слушайте го муавети, у принцип све се сведува на муавети. Тоа, јако. Чао. Чао.